Драги родители, среќна сум што можам да кажам дека успешно дојдовме до крајот на оваа учебна година, која се одвиваше во различни услови од оние кои сите, а особено учениците и наставниците, се навикнати. Учебната 2020-2021 претставуваше предизвик на кој заеднички успеавме да одговориме. Учениците добија квалитетна настава и непрекинат воспитно-образовен процес, а нивното здравје, безбедност и благосостојба беа заштитени, што за сите нас претставуваше најголема грижа на почетокот. Сето ова немаше да биде возможно без вашата несебична поддршка и помош. Сакам да ја изразам мојата голема благодарност за сè што направивте да го поддржите учењето од дома. Балансирањето на семејниот и професионалниот живот никогаш не е едноставно. Како родител на дете од основно училиште, свесна сум дека следењето настава од далечина беше уште еден семеен предизвик со кој сите ние се соочивме. Ви благодарам за покажаната посветеност и подготвеност за соработка, кои беа суштински дел од успешното спроведување на овој процес. Исклучително сум горда и на учениците, децата, кои со ова беа најмногу засегнати. Иако наставата на училиште и непосредната комуникација со соучениците и наставниците тешко може да се заменат, тие работеа напорно и со наставата од далечина покажаа висока продуктивност и одлични резултати. Недостатоците во знаењата, кои нужно се појавуваат поради условите во кои што се одвиваше наставата оваа година, како пандемија, нови начини на учење, заедно ќе се обидеме да ги надминеме следната учебна година, со цел да овозможиме успешно образование и добра иднина за нашите деца. Цврсто верувам дека со здружени сили сè може да се постигне полесно, благодарение на вашиот придонес во овој процес. Ова уште еднаш се докажа. И во овие услови создаваме сплотена, грижлива и поддржувачка заедница со една цел: учениците да добијат квалитетно образование, а нивното здравје и безбедност да останат заштитени.